72-годишниот штипјанец М.Н. е жртвата од вчерашниот страотен директен судир што се случи на експресниот пат Штип-Велес. Околу 14 часот и 15 минути на експресниот пат Штип-Велес се случи сообраќајна несреќа помеѓу патничко возило Volkswagen Passat со штипски регистарски ознаки, управувано од 72-годишниот М.Н. од Штип, и патничко возило Volkswagen Golf со струмички регистарски ознаки, управувано од 18-годишниот М.Ј. од Струмица. Од здобиените повреди на местото на настанот починал возачот на возилото Пасат, а смрт констатирал лекарот од итна медицинска помош. Возачот на возилото Голф се здобил со телесни повреди, констатирани во болницата во Велес. Во препладневните часови денеска во штипската населба Три чесми се случи нова сообраќајна несреќа во која тешко се повредени две лица. Поради тежината на повредите, но и поради дефект на апарати во Штипската клиничка болница, тие на лекување се пренесени во Скопје.